Јас денеска, како што кажа Јана, ќе зборувам за нешто што многу помалку се зборува во нашето општество, тоа е работата со сторители. Се повеќе акцент нели се става на жртвите на насилство, меѓутоа некако сторителите се оставени по страна. И сметам дека малку денеска ќе се обидам да ви доближам како се одвива психосоциалниот третман со сторители на семејно насилство и моите искуства како терапевт нели со сторителите. Па би почнала од оно што нашата средина го подразбира под насилство. Кога ќе спомнеме насилство, во нашата средина, за жал се уште, прво што се помислува е физичкото насилство, односно оно што остава највидливи последици кај жртвата, како што се, нели, модринки, грабаници, скрченици и слично. И сето она друго што му предходи на тој вид насилство, кое што е кулминација или на едно долготрано насилство, ние некако го толерираме и сметаме дека не е насилство. А за жал е многу присутно во нашето општество, како и во сите други општества. Тоа е пред се психолошкото насилство, за кое што ние имаме голема толеранција, како тргнувајќи од нарекување со погрдни зборови, исмејување на партнерот, партнерката во јавност, омаловажување, игнорирање, забрана на движење, читање на SMS, вибер пораки, проверување на имейл адреса и слично, сето тоа сметаме дека не е некако нормално. Тука би се надоврзала и на економското насилство, исто така доста присутно во нашата средина, со располагање од страна на едниот партнер, со целокупните финанси во семејството, самостојно одлучување каде и како нелике се трошат тие финанси кои што само едниот или може би двајцата партнери ги заработуваат, забраната на обично на партнерката да работи, тоа секако под превесот дека еве јас доволно заработувам, зашто би работела и ти, тоа некако го ставаме по страна, не го сметаме во насилство. И на крај би го оставила, не случайно го оставам на крај, сексуалното насилство, кое што често пати нашите клиенти знаат да кажат, ама како може да е тоа насилство, ние сме во брак и тоа не може во никој случај да е насилство, под кое што подразбираме несакани допирања, принудување на несакани сексуални контакти, користење на принудување, пардон, на сексуални контакти без заштита и слично, сето тоа е некако минимизирано. И првенствено во првите контакти со нашите клиенти почнуваме токму од тоа, да разбереме што всушност представува насилството. Една голема палета на однесување кои што ние ги сметаме, пак ќе кажам, за жал, за нормални. Во првичниот контакт со сторителите тргнуваме токму од тоа, и тука некако тие нивни одбрани паѓаат, бидејќи често пати го ќе гледат, ќе кажат, ама јас не сум зовден, не направив ништо, не припаѓам на овој третман, зашто ме прати овдека, на вистина не знам. Откако ќе паднат тие одбрани дека не е само физичкото насилство, она што го нарекуваме семено насилство, тргнуваме кон она што се вели одговорност. Прифаќање на своето однесување, на своите постапки, и без изговор дека некој ме испровоцира, некој нешто каже, па затоа тоа јас го направив, го сторив или реков, одговорноста 100% е наша, колку да некој друг не испровоцирал, навредил или нешто направил. И тоа е првиот чекор во влегување во третманот, да прифатиме својата одговорност и ниедно, ничие од другата страна однесување не може да намали одговорноста за она што ние сме го направиле или сме го кажале. Честопати знаеме да бидеме запрашани па кои се тие нели луѓе кои што доваѓаат кај вас на третман и дали тие наликуваат еден на друг и секако тие се нели честопати етикетирани и тие се сторители или така наречени насилници, ние не го користиме тој термин и не треба да го користиме.
ние знаеме да одговориме со колегата дека тоа се луѓе кои што во даден момент изгубиле контрола и не знале да се снајдат во одреден конфликт и направиле нешто кое што веќе законот го категоризира за семено насилство. Ние оправдуваме во никој случај ниту едно насилство од сите овие видови кои што ги кажав, не можеме да ги оправдаме, меѓутоа ги разбираме. И тука тргнува целата целиот тој третман, целиот тој целиот сето она низ кое што ги водиме сторителите, дека практично тие не се етикетирани и не ги етикетираме дека се луѓе кои што единствено знаат да прават нешто за кое што тука се дојдени, него тие се луѓе кои што имаат свои добри и секако помалку лоши добри особини и дека тука ќе поминеме низ одредени структурирани средби на кои што ќе работиме на промена на нивните досегашни начини на однесување со едни по-конструктивни начини на однесување. Третманот е со двајца терапевти, по правило треба да се, нели, како што смение машко и женско, со цел да се испрати пораката за равноправноста на родовите релации. Кога ќе дојдат сторителите, секогаш наклонетоста, првичната наклонетост е кон колегата, бидејќи мисла дека таму ќе бидат повеќе разбрани, а од мене како, нели, жена ќе бидат осудени или можеби, нели, етикетирани дека се вакви или такви. Го тоа со тек на времето и тоа полека го надминуваме. И тоа е едно од целите, нели, на оваа програма, зашто сме машко и женско во овој третман. Третманот се реализира во групи, каде што сите они споделуваат меѓу себе и самиот ефект на групата е да се сподели, слушне другиот и да се види дека не сме сами во светот тоа, дека има и други луѓе кои во даден момент, нели, изгубиле контрола на целата ситуација и едните од другите учат од своите искуства и заедно растат и се развиваат како и што понатаму ги заменуваат тие негативни образци повторувачки во едни конструктивни. Темите кои што ги опфаќа оваа програма се теми кои што на вистина ќе ни предизвикуваат интерес и кои што чекор по чекор ги водат низ една промена која што им го подобрува квалитетот на живење и им помага во, ако не со актуелните партнери со кои што често пати знаат да бидат разделени, во едните релации да знаат како да се носат со одредени ситуации кои што се ризични да тој конфликт премене, нели, во нешто што го нарекуваме насилство. Првично, знаат често пати да кажат, па јас веќе не сум со мојата сопруга или со мојот сопруг, доколку, нели, сторителот е жена, па нема да ми треба оваа програма и немам што јас тука понатака да доваѓам. Меѓутоа, како течат тематските единици, тие практично го сваќаат бенефитот од целокупниот третман, бидејќи се свесни дека тоа им помага во решавање на конфликтите и со пријателите, со шефовите, колегите на работа, па секако и со, нели, едната партнерка, со децата или со останатите членови во семејството. Често пати знам да бидам запрашана, па нели е малку небезбедно да се работи со луѓе кои што се испратени на третман ради семено наследство. Мојот одговор е дека секако ние правиме проценка кој може да биде вклучен во овој третман. Не секој што ќе биде пратен од страна на институциите бива вклучен во третманот. Тука има исклучувачки фактори за овој третман, првенствено тука е консумирање на алкохол, консумирање, користење на психоактивни субстанции и нешто што во психијатријата се нарекува структура на личност, која што овој третман не би дал промена во однесувањето. И затоа тука имаме неколку воведни средби, каде што се прави проценка дали одреден клиент е адекватен за вклучување во овој третман. Исто тука околу нашата, нели, безбедност и проценката на кој ќе биде вклучен во твој третман се и колешките кои што ги прават првичните контакти, првичните влезни интервјуа со тие клиенти и ни обезбедуваат да ние имаме, нели, една безбедна средина за работа, односно имаме спроти нас клиенти кои што се адекватни за вклучување во овој третман. Што е тоа што може би, еве, мене ме држи во овој третман, ме прави горда или ме мотивира да работам со сето ова?
огромна е одговорноста, нели, да се работи оваа работа, меѓутоа и огромна привилегија и задоволство, кога ќе бидете еден мал дел во еден период, тоа но трае 16 тематски единици, односно 3 месеци, тоа еднаш кај неделно се организираат тие групни третмани, да бидете една мала алка, мал дел од еден синтир кој што покренува една промена на раст, развој и промена во однесувањето на нашите клиенти, со сето тоа допринесуваме да сме дел од подобрување на квалитетот на живење на клиентот, на целото семејство, па и да стане поодговорен член на нашето општество.